Добар ден, добре ни дојдовте во Алфа Ординација. Започнуваме токму од овој момент и ве канам да бидете заедно со нас, да проследите оваа емисија и секако да се приклучите во разговорот кој што ќе го водиме денеска. Денеска му посветуваме внимание на болести, третман и секако на превенција на кардиоваскуларните заболувања. Бидејќи токму денешниот ден, според Светската кардиолошка федерација, оваа година го прославуваат денот како 29 септември, како Светски ден на срцето, под мотото "Дајте му сила на вашиот живот". За пораките од Институтот за јавно здравје велат дека превентивните прегледи значат многу во поглед на превенција на кардиолошките заболувања. Денеска зборуваме токму на оваа тема, па на самиот почеток како старт и како вовед во темата, како и секогаш и како што е редот така, ќе го погледнеме прилогот кој оди на самиот старт од емисијата. Коронарното срцево заболување во многу земји во светот, вклучувајќи и нашата, е најчестото заболување на срцето. Се јавува како последица на недоволната васкуларизација на миокардот поради обструктивна болест на коронарните артерии. Акутниот инфаркт на миокардот како главна појавна форма се карактеризира со изразито висок морбидитет, инвалидитет и со нагласена преваленција на светско ниво. Коронарната артериска болест како клинички ентитет мора да се разликува од патолошкиот процес кој лежи во низина основа, а тоа е процесот на атеросклерозата на коронарните крвни садови. Коронарното срцево заболување може подолго време да биде асимптоматско, но може да се манифестира со градна потешкотија, отежнато дишење, замор и градна болка. За жал, може да дојде до инфаркт на срцето или појава на нагла срцева смрт, без претходно да се појават позначајни симптоми. Постојат повеќе фактори на ризик кои може да доведат до појава на коронарна срцева болест или срцев инфаркт. Тие генерално се делат на фактори на кои може да се действува, како што се полот, возраста, генетската предиспонираност и на фактори на ризик на кои можеме да действуваме, односно можеме да ги превенираме, третираме и контролираме. Тука спаѓаат пушењето, патолошките вредности на масноти во крвта, зголемениот крвен притисок, шекерната болест, прекомерната телесна тежина и физичката неактивност. Начинот на однесување и денешниот животен стил на повеќето луѓе, групата на персоналните карактеристики вклучувајќи и претераната ангажираност, желбата за надпреварување и континуираниот стрес се поврзани со зголемен ризик за појава на оваа болест, за жал се почесто во пораната возраст. Промената на животниот стил може да го превенира ова заболување. Тоа подразбира контрола на телесната тежина, прекин на пушењето, здрава исхрана и зголемување на физичката активност. Треба да се прават кардиолошки контроли уште пред појавата на одредени симптоми. Доколку се најдат нарушувања, треба навремено да се започне со лекување. Индивидуалниот одговор на стресот може да биде дополнителен фактор на ризик. Луѓето кои се изложени на континуиран стрес најчесто конзумираат поголемо количество храна, пушат повеќе цигари, пијат повеќе алкохол, кој од своја страна може да го зголеми крвниот притисок, да предизвика срцева слабост или да доведе до срцев удар. На тема коронарно срцево заболување зборуваме денеска во Алфа Ординација. Гледајте на. 29 септември, денеска е Светски ден на срцето, а Светската кардиолошка федерација, како што споменав и пред малку во најавата, оваа година го одбележуваат под мотото "Дајте му сила на вашиот живот". Редовната посета на избраниот лекар и примената на превентивните совети и препораки се единствениот начин за намалување на ризиците токму од кардиоваскуларните болести и превенција секако и на последиците од нив. Секоја година кардиоваскуларните болести се причина за 17.000 за прека 3 милиони случаи на прерана смрт, а до 2030 година се очекува дека 23,6 милиони луѓе ќе умираат токму од овие заболувања. Ова се проектирани бројки на Светската здравствена организација. Ова делува на вистина вака страшно во бројки, но и на вистина е така. Страшни како препорака кога станува збор за кардиоваскуларните болести. Денеска ми е огромна чест и задоволство што на оваа тема лекување, третман и превенција на болести на срцето зборуваме со доктор Дејан Ковачевиќ, интервентен кардиолог од приватната здравствена установа болница Ачи Бадем Систина. Добар ден и добре не дојдовте, докторе. Добар ден до вас и поздрав до гледачите на Алфа телевизија. Денеска е ваш ден, така би се рекла. Денеска е денот на срцето, да. Така, денот на срцето, би рекла еден убав ден за кардиолозите, каде што Па за сите луѓе на овој свет, нели? Така. Главниот мотор што не мотивира во животот да живееме и да работиме е нашето срце, нели? Без неговата пумпа и неговата функција, нашите функции основни нема да постојат, така да чувајте си го вашето срце, да траеме што подолго сите заедно, нели? Тоа е основното мото.
Така. Ајде малку околу самиот ден, самото прославување. Имате ли одредени, да речеме, Пак сега, превентивни денови? овој ден со, нели, као 29 септември, едно 10 години е прогласен за Ден на срцето од Светската здравствена организација, со тоа што јас како кардиолог во Македонија редовно учествувам во тие настани што се случуваат на повеќе места, неколку години се одржува и превентивни прегледи. Аџи Бадем Систина оваа година е цел месец во мотото на срцето и вршиме превентивни прегледи на пациентите за да се утврди нивната кардиолошка состојба. Зошто? Па голем дел на пациентите кои што се асимптоматски, односно немаат никакви потешкоти со своето здравје, може да бидат утврдени дека имаат некаков ризик за нешто да им се случи, односно да бидат откриени тивките случаи на коронарна болест во која што пациентот нема никаква симптоматологија, ние ќе му кажеме дека сепак има проблем кој што ќе треба понатаму да се лекува и третира. Така да цел месец веќе од почетокот од 1 септември сме ние во месецот на срцето и работиме со превентивните прегледи за пациентите кои што имаат кардиоваскуларен проблем, односно да се проверат дали имаат некаков проблем. Така, редовно слушаме препораката дека треба да се спортува, дека треба да се води здрав начин на живот, дека треба правилен режим на исхрана, тоа подразбира здрава храна, свежи продукти, свежи ензими кои што треба да се внесуваат и слично. Сето тоа звучи убаво во овој модерен свет на живење, каде што сите немаме нели динамично темпо на работа и на живот и стил кој што го водиме. И некако свеста се повеќе се буди, ама останува на повеќе разговори, на нешто што не да Боже кога ќе чукне или болеста на врата, тогаш се освестуваме, а до тогаш и некако се поретко се придржуваме до препораките. Предпоставувам дека стилот на живење кој што го водиме е најчистата причина за појава на кардиоваскуларните болести. Се почесто се зборува на овој тип на заболувања, а и се повеќе се зголемува трендот на заболените. На што се должи сето тоа? За жал болестите кои што се на модерниот свет во моментот една од главните водечки болести на модерниот свет сепак се кардиоваскуларните заболувања со целата таа проблематика, инвалидитет, смртност што носат и сето она што на пациентите им прават проблем понатаму во животот. Превенцијата почнува и самата превенција, нели, да се спречи нешто да не се појави, почнува со самото наше раѓање, бидејќи процесите на старење, генетиката која што ја носиме, болестите кои што може да бидат вродени, сето тоа треба да се детектира во детството. Децата да бидат мотивирани за еден здрав живот во кој што физичката активност, здравата храна, прво сите тие навики во детството се добиваат, па после тоа ги носиме понатаму во нашиот живот. Така да првото ниво на кое што треба да делуваме се нашите деца, она што ќе ги научиме како здраво да се живее, како да живеат здраво, со спортување кое што ќе биде секојдневно. Знаете како велат децата ги следат и примерите на родителите. Родителите стана многу модерни во моментот, сите вркаме работа, сите сме презафатени, сите имаме многу работни обврски, меѓутоа сите мораме да најдеме барем 45 минути во денот за физички активности кои што се кардиопротективни, односно за да се спречи појавата на кардиолошките заболувања. Американците се малце бидејќи кај нив најверојатно помалку се движат луѓето, бараат 45 минути физичка активност во текот на 5 дена. Ние како европјани велиме дека 1 час секој ден треба да правите. И би било најзгодно да си најдете еден термин, да биде секогаш во ист термин, да си го имате тоа кардиопротективно вежбање. Се работи најчесто се почнува со едно движење, пешачење, кое што треба да биде секојдневно со одредено темпо. И тоа е првата кардио вежба што ќе ја правите во животот, значи да се движите за да можете да добиете сила за сите ваши обврски во текот на ден. Так. Никој пат дури како пример го земаат вежбањето наутро пред да започнат на работа. И тоа ни малку не истоштува, туку баш напротив ни дава се повеќе сила, желба и елан за работа. Будењето со физичка активност, односно физички да бидете, да се разбудите и физички да работите, е еден од начините за протективност, исто како што да испиете една чаша вода кога ќе се разбудите со бајле, нели? Да надополните во системот на вашето здравје и за системот ваш да го активирате, да влезете во еден нормален ритм за да можете да ги истрпите дневните стресови, бидејќи денот преоѓа во стрес понатаму, нели? Така, стресот е наша секојдневие, не можеме од тоа да одидејќи по улица, па додека дојдете на работа и се друго што се случува на работните места и на крај завршувајќи со сите обврски, како да најдете време за вас.
Тоа е дел кој што е убава во препорака. моментот. Зошто некако чинам дека се помести старосната граница во поглед на појава на кардиоваскуларните заболувања? Би рекла дека никогаш овие болести беа болести на луѓето во поодминатите години, а за жал сега сме сведоци дека и се повеќе млади луѓе заболуваат од ваков тип на заболување. Во делот на озбилниот дел на проблемот на кардиоваскуларни заболувања, еден дел е значи смалувањето на физичката активност и зголемениот стрес. Тоа е нешто што кај младите луѓе во моментот со лошиот стил на живење, со неправилна исхрана, со многу голема број на пушачи млади луѓе, ние зголеми инциденцата на млади пациенти со коронарна болест, за жал во неочекувана возраст за такво нешто да се случи. Старосната граница која што пред 20 на 30 години била над 50 години за луѓицата од машкиот пол, сега е спуштена на некоја бројка од 40, значи во 20 години сме вратени за 10 години наназад за ризикот за појава на кардиоваскуларно заболување. Порано биле само инцидентни младите пациенти кои што нешто им се случило, сега за жал имаме се поголема група на млади пациенти, релативно млади луѓе кои што се помеѓу 40 и 50 години со развој веќе на коронарна болест. Како тоа да го спречиме понатаму, треба да почнеме нели од младоста да делуваме кај младите луѓе да си го сменат својот живот на живење, да почнат сите да се бават со некаков спорт. Значи пак пешачењето е еден тип на спорт. Некако се врти околу режимот на исхрана, минимализирање на стресот, спортот и спортските активности чисто како превенција или за Па подобре да спречиме нешто, Така, кога ќе почнеме да се лечиме, после тоа животот станува за сите покомплициран. Од ваша пракса, кои се најчистите болести заболувања на срцето? Добро, сега за среќа не е инфарктот најчестата кардиоваскуларна болест, хипертензијата, покачениот крвен притисок е најчестата кардиолошко заболување кое што го има доста голем дел од популацијата и во Македонија. Проблемот на хипертензијата, односно нерегулираниот крвен притисок, поврзано е повторно со исхраната, значи пациентите кои што користат многу сол, многу тешка исхрана, кои што имаат физички неактивни луѓе и така натаму. Генетиката која што повторно е исто така еден од важните проблеми за хипертензијата. Меѓутоа, она што најголем проблем го имаме во Македонија е мотивираноста на пациентите да го лечат тој проблем, односно не е само кај нас, проблемот е сегде во светот, значи мотивираноста да се регулира крвниот притисок, за жал сегде во светот е се уште на многу ниско ниво. Хипертензијата многу мене и знаат да занимарат и велат дека супер научив да живеам со високиот крвен притисок. Колку ваквиот начин на живење, кога се живее со висок крвен притисок, може да направи останати нарушувања? Кардиоваскуларните заболувања се и срцевиот инфаркт, меѓутоа и мозочниот удар е кардиоваскуларно заболување во кое што имаме проблем со циркулација во мозокот. Една од причините за кардиоваскуларни настани хипертензија. Може да даде секакви компликации, секаков проблем и колку ви е повисок и нерегулиран притисокот, толку ви се зголемува ризикот во како стареете со години, ризикот од појава на кардиоваскуларен настан. Односно, кардиоваскуларните настани, најлошиот е нели смртта, ненадејна срцева смрт, со појава на сите други кардиоваскуларни компликации заради нерегулиран крвен притисок. Така. Како да се препознаат симптомите на инфаркт и во кои случаи би требало или задолжително мора да се побара идна медицинска помош? Оно што често младите луѓе занемаруваат и што не приметуваат се тие некои нелагодности во градите, чувство на печење, чувство на одредена болка која што е невообичаена, која што младите луѓе вчера работев нешто, сега ме боли мускулот, сега сум настинат, па затоа имам така болка. Обично го прескокнуваат тој симптом дека треба да направат консултација со лекар и да направат една ЕКГ. Препораката за секоја градна болка не дефинирана од било што да е, значи треба да се направи електрокардиограм. Не би требало да биде ни во пределот на срцето, во кој дел? Значи на градна болка, во градниот кош. Да чувствувате некоја болка, се препорачува да се направи едно ЕКГ кое што е доста лесен и достапен начин на Нималку инвазивна метода на проверка на срцевата работа. Многу често се случува пациент да има болка во абдоменот, горниот дел абдоменот, тоа да биде симптом и знак за инфаркт на долниот дел од срцето, така да. Секоја болка која што е недефинирана, нејасна, правењето на ЕКГ нема никому да му одземе посебно време, ниту на пациентот, ниту на матичниот доктор, ниту на другите установи за да направат еден електрокардиограм.
може би ќе најдеме нешто што не треба, па пациентот ќе може на време да стигне до таму каде што треба. Какви информации добивате преку ЕКГ? ЕКГ-то ни Што е покажува, нешто добивате ЕКГ-то вие, ни докторите, покажува како работи срцето и дали постојат промени кои сугерираат дека во моментот можеби се работи за акутен инфаркт, значи тоа се типични промени на ЕКГ-то, или дека срцето во моментот не се храни како што треба со одредени промени кои што ќе ни укажат дека постои проблем од циркулацијата, што би барало понатаму исследувања дополнителни на пациентот. Така. Ќе ги споменам телефонските броеви 3253-3703 и 2600-373. Отворени се секако, доколку би сакале да поставите прашање во емисијата до докторот. Добар ден за првиот гледач кој го имаме. Добар ден. Добар ден. Се јавува гледачка од Скопје. Поздрав прво до вас и до гостинот. Ви благодариме, поздрав да до го вас. прашам, Така. бидејќи јас пред 20 и скоро 5 години прележав миокардит. И од тогаш навака се сум со лекарства. После тоа почна да ми се качува притисок, па се оперирав од рак на дојката, па сега почна и шеќер да ми се качува. Нема што немам. И се сум со лекарства. Меѓутоа, у последно време некако притисокот не можам да го регулирам, затоа што се ми се качува и не можам да одредам соодветен лек за притисокот. Ќе пробам нешто, пак ми се качува притисокот, пак друго нешто ќе пием, една пие долго време, ама почна да ми смета, па кашлање, да ви кажам, не знам што, не знам каде попрво да отидам, затоа што и ми се наталожија доста болести и со многу лекарства сум и долг период користам лекарства. Сега што би ми препорачал, сакам да слушнам докторот. Пака сега, во однос на лекувањето на хипертензијата, она што е модерно во светот во моментот е дека пациентите ги ставаме најчесто кај лошо регулираниот крвен притисок на повеќе лекови од еднашка. Значи, даваме различни групи на лекарства во комбинација со различни дози, за да ви помогнат да се изрегулира крвниот притисок. Сега што на групата на АЦ инхибитор ви се јавило надразнителна кашлица, таа група би требало да се избегнува, меѓутоа користењето на другите лекарства во дози кои што би го регулирале крвниот притисок, би требало да почнете со одредена доза која што во одреден временски период, еден месец од прилика би ја користеле за да видите дали ќе ви го изрегулираат крвниот притисок. А кои лекови соодветно ќе ви бидат добри и кои ќе ви користат за вашата состојба, сепак треба да направите преглед кај доктор, кардиолог, кој што ќе одлучи за каков тип на комбинација на лекарства ќе ви даде. Давате податок за миокардит, треба да се провери функцијата на мускулот каква е, давате податоци за други дополнителни болести кои што треба исто така да се провери дали се бубрезите во ред. Така да има многу работи кои што треба да си ги проверите, а комбинацијата на лекарства е нешто што би ви било препорачено. Односно да не бидете на еден лек, него да се дадат неколку лека во помали дози за да ви направат она што треба, нели, да го коригираат крвниот притисок. Да го коригираат. Така. Добар ден и за следниот гледач кој ќе го вклучиме во продолжение. Добар ден. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Видите вака, јас се оперирав од аневризма абдоменална. Тајник Караѓозов ме оперираше. Така. Сега има 3 години пијам лосартан, аторис, дипресо и хидрохлородиазид. Сега најново имам истанчување на ијас, на аортата горе и назначен шан. Па би сакал докторот да немам направена анализа, тоа само на ехо се виде. Компјутерска томографија немам направена, па би сакал да ми каже докторот да се работи. Она што го пишувате во моментот како не опишувате на аортата некоја промена. Нешто што ви прочитале е за градбата, структурата на самото срце. Со оглед на тоа што го опишувате, треба да правите повремено ехокардиографски контроли и да ве следа за таа промена што е видена. Сега, истенчувањето и непостоењето на септални дефекти и така натаму,
нема некое посебно влијание врз болеста што имате, бидејќи колку што разбрав имате хипертензија која што довела до аневризма. Она што е битно во моментот треба добро да го регулирате крвниот притисок за да ја успорите болеста и да не се случи да дојде до повторно оштетување на зидот на ортата. Така, се надевам дека се задоволни. Ајде малку да позборуваме што точно значи превенција на срцевите болести. Иако неколку пати ја начнавме оваа тема. Оно што можеме да правиме нели, во моментот е превенција која што може да биде примарна или секундарна. Примарната во превод значи превенирање да не се случи нешто, односно да не дозволиме кај пациентите да дојде до појава на кардиоваскуларна болест и компликација, а секундарната е кога веќе сме диагностицирали или пациентот имал некаква кардиоваскуларна настан, да не дозволиме повторно да се случи. Оно што е мото на сите овие превентивни работи е нели на сите овие превентивни сега случувања што е да ги научиме луѓето како поздраво да живеат. Првиот дел е исхраната. Она што во превенцијата се види е дека живееме во дел кој што спаѓа во медитеранското подречје. И главната исхрана во светот, она диетална што се користи, се вика медитеранска исхрана. Тоа е храна во која што има многу малце масноти и незаситени, повеќе многу здрава храна во која што имаме повеќе морски производи, имаме храна во која што се користи многу зеленчук и овошје. Значи, да се избегнува користењето на многу сол, да се избегнува мрсната храна. Не дека не е вкусно и добро, меѓутоа кога се користат количините на одредена храна, треба да бидат соодветни на нашите потреби, односно Или што би рекле нутриционистите, избалансирани барем со свежа салата. Нели кога се јаде масно месо се што јадеме, значи масното месо баланс може да се меѓу користи, едната и ама грамажата е во прашање, значи колку смеете од тоа да искористите. Значи можете да јадете, не велиме дека е храната забранета, меѓутоа треба да се знае колку смеете да изедете, односно која количина е таа што смее да се користи. Така да се во животот во моментот следи на една умереност во која што треба да бидете умерени на се што ќе користите во животот за да нели здравјето си го задржаме повеќе. Вториот дел е физичката активност. Кога да почнете да бидете физички активни. Значи цел живот треба да бидете физички активни, соодветно на вашата возраст и соодветно пак на другите пропратни болести во животот што ги добиваме како старееме, нели? Една од најголемите проблеми на модерниот човек е стареењето. Се повеќе и повеќе возрастни лица имаме на светот, така да и за нив физичката активност е главниот заштитник на срцето, односно колку се повеќе физички активни, толку помалку имаат проблем со кардиоваскуларните заболувања. Така. Прочитав дека кај кардиоваскуларните болести еден од главните виновници е атеросклерозата. Пред да го поставам во целост прашањето, ќе отстапиме простор на гледачот кој би сакал вам да ви постави прашање, ќе го вклучиме во продолжение. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Ве поздравам вас и кардиологот. Се јавува човек од планина кој живее во Скопје и сега 20 години сум тука, имам 6 тента. Така, имам 6 тента и 3 бајпаса кај Жан Митрев, без разлика каде, важно имам 3 бајпаса и дојдам во планина и притисокот во Скопје ми беше стално голем. Сега, да ви кажам право, нема што ја да кажам, него и возачката ми ја продолжи, имам 78 години, возачката ми ја продолжи на 3 години. Притисокот ми е неверојатно добар и добар сум, се движам редовно тука и така. Да ве поздравам и тоа е лек на време да се иде, да се слушат лекарите или кардиолозите и да се движи човек, како што кажуват они, и да е на чист воздух, се разбира. Ви благодарам на отстапеното време, пријатно, бидете поздравени. Одлично и вам ве благодарам што го споделивте вашиот пример, со оглед на тоа што ни малку не било лесно кога ги поминал нашиот гледач сите овие интервенции. Да, поминал доста работи и сега секундарната превенција која што човекот си ја направил, нели, да се ослободи од стресот главно. Тоа е првиот дел, живеењето во градот го заменил со една мирна средина, со една поубава физичка активност, поздрава. Така да многу работи кои што мислам дека сите треба порано да ги смениме, господинот си ги направил за себе. Така, одлично.
Многумени одлучуваат, да речеме, за време на викенди да отидат на некое место да направат промена, притежно свеж воздух. Колку тоа знае да помогне? Сите физички активности и секоја промена на ситуацијата во која што сте секојдневно е добре дојдена, односно вреди за превенција. Се разбира, гужвата и зголемувањето на стрес при долги патувања, посебно со возила, не се многу баш во идејата, меѓутоа околу градот самиот имате многу места каде што можете да прошетате и еден убав викенд да се одморите. Делуваат и позитивно на расположението, а нели како вело доброто расположение е добро и за срцето. Да, поло од здравието е расположението. Така е, насмивката пред се. Така е. Добар ден за следниот гледач кој ќе го вклучиме во продолжение. Добар ден. Добар ден, повелете. Скопје, прво да го поздравам вашиот гостин и благодарност до вас како телевизија што и те се ангажирате колку толку нели сте како во превенција на ова. Јас сум од 47 годишна возраст и неколку пати одам буквално на прегледи каде што ми е диагностициран Хашимото синдром. Меѓутоа често пати се одразува како симптоми на срцево заболување, па би сакала, ако може само накратко, запишана ми е диагноза во последното ехо во мај, дека се е уредно, освен за дебелен ЛВ миокард. Останати сите други се уредни, па ме интересира дали, значи, Хашимото синдромот може да прави некакви проблеми како моментални срцебиења без најава, да скок нам се случува во сон со краток здив и така натаму. Воспалението на тироидната жлезда, за кое што предпоставам имате Хашимото тироидит, знае да даде убрзување на срцевата работа, појава на неправилна срцева работа, некои проблеми кои што се со срцевиот ритам. Самиот хормон кој што е од тироидната жлезда е стимулатор на срцевата работа, така да во активностите кои што ги имате може некогаш да се случи појава на неправилна срцева работа. Здебелувањето на срцевиот мускул, тоа што ви напишале, односно здебелувањето на зидот на левата комора, прашањето е бројките колкави се, за каков тип на здебелување се работи, така да докторот кој што ве гледал на ехо треба да ви објасни дали има тоа никакво влијание на вашата функција и работа. Зошто? Затоа што хипертрофијата ја имат и сите спортисти, па не велиме дека е болест, нели? Тоа е нешто што се јавува со потребите на срцето, дали се работи за заболување, хипертрофична болест на срцето или не, треба да се провери, односно кардиолошки да се утврди за каков тип на здебелување на мускулот на срцето се работи. Така, никаков посебен третмент во поглед на сетување? Даваме терапија и лекарства доколку се работи за обструкција, доколку се работи значи за пореметување на структурата на самото срце заради хипертрофијата, доколку на пациентот му прави одредена симптоматологија, се даваат лекови кои што треба да спречат појава на симптоматологија, да не дозволиме понатаму мускулот на срцето да се задебелува, односно хипертрофијата е зголемување на дебелината на зидот на срцето, така да даваме терапија која што и тоа треба да го спречи. Има и хируршки интервенции, има и вградување на специјални апарати кај одредени типови на хипертрофија. Значи има многу работи кои што зависат од типот на проблемот. Не се поврзани едниот со другиот, Хашимотот, тироидитот и хипертрофијата, меѓутоа и двата може да дадат неправилна срцева работа. И хипертрофијата и тироидитот може да дадат кај пациентот да чувствува срцето да му работи неправилно, забрзано, да прескокнува, да има одреден проблем со срцевиот ритм. Така. Ќе вклучиме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до емисијата и до гледачката и докторот, до водителката. Така, ви благодарам. Поздрав до. Јас на 63 годишна возраст правена сум операција байпас пред 6 години. Така. И се пред година и некој месец добив аритмија на срцето. Пробвав со секакви лекарства, со аминокордино, пропрафенона се го потребувам, ритмодан, меѓутоа од ништо не се смири. И се дали да ви прочитам, холтер имам од 26.9 праве холтер на срцето. Дали може да ви прочитам резултата, па да ми објасни докторот? Така, прочитајте го. Аритмија се работи. Основниот синус ритам е 74 удари во минута, минимум 56, максимум 104. Регистрирана е вентрикуларна ектопична активност во 14% од мониторингот
изолиран мономорфни вест 1437 парови и 2 триплети на вест во тек на ноќниот период. За време на физички напор нема вентрикуларна ектопична активност. Нема сигнификантни промени на СТ сегмент. Сега да ви објаснам исто и во движење кој ќе сум, не осеќам ритмијата, кој ќе седам, кој ќе тој период кој ќе... Она што го читате во моментот, читате на холтерот дека имате екстрасистоли. Немате аритмија, атриална фибрилација или неправилна работа, него читате дека имате екстрасистоли. Бројот на екстрасистолите кои што го читате е повеќе од што би очекувале. Се случува кај пациенти со исхемична болест на срцето, што сте вие, оперирани байпас, да имаат екстрасистоли. Првата група на лекови која што се користи за смирување на екстрасистолите се од групата на бета-блокери. Најчесто тоа го користат пациентите. Она што сега која од тие лекови е пак избор на докторот кој што ќе ви ги даде. Понатаму се прави проценка на после 6 години опериран пациент дали исхраната на срцето е се во ред, односно дали постои повторно нека исхемија која што треба да се следи и лекува и да се утврди дали тоа што го имате како проблем со појава на аритмија ве внесува во некаква ризик стратификација, односно дали постои можност за појава на повторно некој кардиолошки настан. Сето тоа со описот на она што го имате во холтерот, бара совет да се видите со кардиолозите што работат со срцевиот ритам, меѓутоа и да поразговарате со кардиологот што ве води, односно да се направи реавулација, повторна проценка дали со исхраната на срцето после 6 години од байпас е се во ред. Така. Ќе го вклучиме следниот гледач кој го имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас, до докторот. Сакам да прашам за мојот сопруг. Он работата му е физичка, има и стен на срцето, има и диабет и висок притисок, нормализиран. Сега дали смее он да работи таа работа, што е приморен за да обстане? Да кажеме дека луѓето кои што имале срцев удар или инфаркт не смеат да работат, освен кај оние што се во тешка здравствена состојба, можеме да кажеме. За сите други наши пациенти, значи мораме да ги рехабилитираме и да ги вратиме во нормалниот живот. Зошто? Затоа што животот без да работиме и без да твориме нема многу смисла, нели? Така да пациентот кој што веќе има еден стент и кој е диабетичар треба да превземе сите мерки за превенција, треба да оди редовно на кардиолошки контроли кои што зависно од состојбата на мускулот на срцето може да бидат 2 пати, 3 пати во годината, најмалку еднашка треба да се види со субспецијалист кардиолог за тоа што го има како проблем. Да не забораваме дека треба 3 до 4 пати во годината и ендокринолог да посети овој пациент бидејќи е диабетичар. Така да господинот смее да работи, тоа сум сигурен дека за да живеете мора да заработите нешто. Меѓутоа дали смее тешка физичка работа да работи некој пациент кој што е кардиолошки, мора да се изврши проценка. Односно пациентот треба да се јави на преглед кај кардиолозите и да му дадат стручно мислење дали смее да продолжи со таа работа која што ја работи. Сепак без преглед да се види точно што се случува и во каква состојба е пациентот. Така, и да објасни на самиот кардиолог тежината на својата работа или да се направи една убава анамнеза. Ќе треба да се види што работи господинот и дали ќе смее тоа да го продолжи. Меѓутоа дека мораме да работиме за да живееме тука. Така е неспорно точно. Прочитав, кажав и пред малку дека кај кардиоваскуларните болести главниот виновник е атеросклерозата. Ме интересира колку има вистина во сето ова. Која е онаа основна промена која што би се случила, се случува и што има заеднички именител? Она што веќе доста време се испитува и се истражува во светот на кардиологијата е атеросклерозата. Тоа е состојба во која што доаѓа до таложење на одредени масни киселини во самите крвни садови, во зидовите на крвни садови. Последователно таа атеросклероза доведува до стеснување на крвниот сад и во одреден момент да доведе до можност да се запуши крвниот сад. При запушувањето тогаш настануваат проблемите кои што се како инфаркт на срцето, меѓутоа може и на било кој друг дел од телото, значи на сите органи, може и во периферните, во екстремитетите, може и према мозокот, крвните садови, значи секаде атеросклерозата е процесот кој што доведува до стеснување на крвниот сад. Што знаеме се за атеросклерозата? Многу знаеме.
многу научивме за овие години. Научивме како да ја третираме, научивме како да ја успориме. За жал, Но ни да искорените. за жал генетскиот код е оној кој што прави да одредена група на луѓе има поголема атеросклероза, другите помалци. И она што е во модерниот свет со лековите кои што намалуваат ниво на масноти во крвта, се успева болеста да се успори. Меѓутоа, освен лековите, пак животниот стил е основното нешто кое што сами можат пациентите да си помогнат. Докторите ќе измислат еден куп лекарства и лекови и начини да третираат, а пациентите мораат сами себе си да си помагаат со промена на своите животни навики. Така, начинот на кој што живееме, се грижиме за себе. Она што токму она ние еднашка не кажавме до сега, значи ние сме популација во која што пушењето и злоупотребата на цигарите е на многу високо ниво. Треба многу да се работи за искоренување на тој процес и проблем кој што доведува за жал до несакани последици како кардиоваскуларни, така и на други системи. А да не ги спомнувам во моментот сите компликации кои што се јавуваат заради употребата на никотинските средства, нели? Мислам дека сега помладите генерации веќе имаат на свест развиено, превземено од своите родители. Барем јас така мислам. Се надеваме дека ќе успееме да, но нели, тој затоа ни проблем треба го години воведеме за да- на максимален минимум, бидејќи секогаш нешто ќе имаме како проблем. Така е, така. Добар ден за следниот гледач кој ќе го вклучиме во продолжение. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Јавуваме од Кавадарци. Јас сум правена бајпас 2014, имам бајпас ставено. Пусто имам секер, диабетис, со инсулин сум. Имам тиреозна жлеза. Пусто имам губење на костите. А како се сачам, имам многу такови во нозите, не можам редовно и убаво да писатам. А инако, со бајпас, многу пати, кога има промена на времето, осеќам многу големи болки. А и често пати одам на контроли, у Кавадарци, примам лекарства многу, дали од лекарствата и од шеќерот имам инсулин примам, многу микс 30 и затоа не знам како да правам и лекарствата, дали да си ги продолжам истите. Во делот, она што го поставивте како прашање беше колку што разбраве болат нозете кога се движите. Проверката дали се работи за циркулаторна болест, односно за промена на крвните садови, кои што ќе треба и таму нешто да се прави и интервенира, односно да се провери дали е атеросклерозата присутна и во екстремитетите во нозете, или рековте дека сте диабетичар, па диабетичната неуропатија е исто така проблем во кој што нервните завршетоци заради шеќерот се оштетуваат, па може и тие да ви прават дека не можете да се движите. А основната болест, која што и самите ја кажавте за проблем со коските ви е остеопороза, односно слабење на коскеното ткиво, кое што исто така морате да го лечите. Имате многу работи кои што треба да ги користите, значи да лечите. Консултациите со колегите во Кавадарци или понатаму ако треба да ве пратат за одредени субспецијалности во Скопје се секогаш отворени, зависно што ќе најдат колегите. Така да интервенциите на крвните садови би се правеле нели во Скопје, а другите диагностички методи сигурно дека и кавадарчани ќе ни помогнат како колеги. Така, бидејќи ги споменавте диагностичките методи, понатаму во оној втор дел во емисијата ќе зборуваме токму за диагностичките методи. Ќе зборуваме за детекцијата на проблеми со срцето, третманот, лекувањето, секако, а понатаму и превенцијата по еден таков редослед кој ќе го водиме од разговорот. Секако во вториот дел од разговорот ќе оставиме повеќе простор на телефонските јавувања кои што ги очекуваме. Предходно, според програмската шема, следува секако кусиот блок на реклами и вестите во минута. Актуелна тема, апропо денешниот ден, Светски ден на срцето, зборуваме лекување, третман, превенција на болести на срцето. Токму на оваа тема денеска зборуваме со доктор Дејан Ковачевиќ, интервентен кардиолог од приватната болница Аџи Систина. Како едно подсетување, секако за оние кои што можеби малку подоцна се вклучија во денешното издание на Алфа Ординација. До сега споминавме за многу работи, ги споминавме најчестите кардиолошки заболувања, нивната причина поради кои што се јавуваат, како што најавив и пред малку во овој втор дел од разговорот ќе зборуваме и за диагностиката,
третманот, лекувањето и превентивните мерки кои што треба да се превземат. Телефонските броеви се отворени за вашите прашања, би можеле секако, доколку имате прашања до нашиот доктор, би можеле се вклучите во текот на емисијата, ги гледате броевите на екраните. Добар ден за следниот гледач кој ќе го вклучиме во продолжение. Ало, добар ден. Добар. Поздрав до Анкица и до докторот. Поздрав и до вас, повелете. Благодарам. Значи, јас сакам докторот да го прашам. Мене ми се случува понекогаш сака да ми прерипа срцето, тука негде во средина на градите, нели? Ќе се закашам и ми поминува тоа, нели? Него сега последниот, имам 60 година, сега последниот 10 дена ми се случи, значи тука негде под градата лева, да ми трепери, значи ми трепери нешто внатре. Трепери 5 минути, да речеме 10, па не трепери, па пак трепери, 3 дена па не трепери, па трепери, така ми се случуваше цела недела. Овие 2 дена, фала Богу, не ми трепери. И не знаев што е тоа што трепери. Без наматичен за нешто друго и случајно да прашам помака, она ми вика срцето ти трепери, ау, многу е страшно. И сега јас се уплашив дека е многу страшно. Отворив на интернет и прочитав дека може ќе умрам. И се потресов многу, ама овие 2 дена не ми трепери веќе и фала Богу се спасив, жива сум. И сега ме интересира докторот, дали мене устари срцето ми трепереше, зашто таму негде под градата ми е, не ми е во средина негде. Треперењето на срцето е нешто што е многу озбилно како ситуација и како диагноза, така да такво нешто не сте доживеале, тоа бидете сигурни во моментот. Прашањето на грчевите и треморот што го чувствувате, дали е од кардиоваскуларно потекло или од околните мускули и мускулни ткива, треба да направите преглед. За наша среќа почести се проблемите кои што се со коскено-мускулните зглобови, односно проблеми со мускулатурата во градниот кош, која што дава чувство на нелагодност и на грчеви, односно треперења, отколку срцето, бидејќи срцевото треперење е нешто што е многу озбилна диагноза и се случува некогаш кога не треба. Но сепак не... Она што би требало да направите, бидејќи велите дека имате палпитации, имате краткотрајни пристапи на неправилна срцева работа, обврзно е да направите ехокардиографски преглед, да се види структурата на самото срце и се носат апарати холтери, 24-часовни запишувачи на срцевата работа, на кои што ќе се види како работи вашето срце, односно што е тоа што ви тревожи, дали е поврзано со срцето или во моментот кога нели ви се јавува некакво пореметување во срцевата работа, кое што понатаму ќе треба да се третира, односно лекува. Така. Пред малку во емисијата во најпрв дел ја споменавте методата ЕЕГ. ЕКГ се извинувам, а во одговорот на гледачката го споменавте холтерот. Последното прашање ми било во поглед на диагностичките постапки, со какви методи располага нашето здравство во поглед на кардиоваскуларните заболувања. Она што прво нели треба да го направиме секогаш да го прегледаме и да го прашаме пациентот нели што му е и зошто дошол на преглед, или ако е превентивен преглед да го распрашаме што може да му биде како проблем. А правењето на прегледот почнува нели кардиолошкиот цек кој што е на ЕКГ. А завршува нели со најсовремените сали за интервентна кардиологија во која што се третираат се повеќе и повеќе пациенти кои што порано биле строго кардиохируршки. Така да развојот на медицината во Македонија сме во директен чекор со сите институции во светот за се она што може да се третира од типот на кардиоваскуларно заболување. Почнувајќи во обичните амбуланти, во кои што веќе сите матични доктори имаат ЕКГ апарат и можат веднаш да направат проценка електрокардиографска на пациентот, до повеќе центри во државата, повеќе приватни болници кои што даваат услуги од кардиоваскуларни, нели, за кардиоваскуларни заболувања. Во нашата болница сме екипирани со екипи кардиолошки за лекување, за превентивно, нели, прва проценка на пациентот со колеги кои што се изврсни ехокардиографисти. Имаме сите услови за превенција и проверка на кардиоваскуларниот дел. Имаме колеги кои што се интервентни поделени на колеги кои што работат со коронарна и со артериски заболувања и колеги кои што работиме со електрофизиологија и електростимулација на срцето, така да сме екипирани за се она што може да се прави превентивно и да се прави проценка за кардиоваскуларната ситуација на пациентот. Така. Ќе вклучиме и следниот гледач кој сака да ви постави прашање. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Докторот и водителката. Јас имам 68 години. Така.
Со хипертензија сум од 50 години, со холестерол, со интолеранција на гликоза на главна. Сега во 2015 ми е установена аневризма на асцендентниот дел од аортата со димензии кај еден интернист 40-41, кај кардиолог 44-45. Ме интересира која е, значи, референтната, дали е тоа некоја гранична, не ми е без руптура, не ми е препорачано ништо, само следење. А јас сега чувствувам некое стегање во горниот дел на градите, болка тапа на кај левата рака. И тоа не ми е од сега, така почесто ми се случува. А и со луѓата имам алергична, на млади години, алергична астма ми е диагностицирана. После тоа, значи, немам некои така, само отежнато дишење и ослабено дишење. Пошто ќерка ми е, ајде да не должам, тоа ме интересира сега што понатаму. А и чувствувам екстрасистоли почесто. Сега со аневризмата, Проширувањето на аортата во пределот кој што е од излезот на срцето и се движи према нашето тело. Значи, тој е почетниот дел, асцендентниот дел на аортата. Има бројки кои што не треба да поминат одредени граници и се прават соодноси. Колкаво е срцето, каков е самиот аортен склоп, каква е аортната валвула, дали е бикуспидна, дали е нормална, дали пропушта. Има параметри кои што ехокардиографистите ги проценуваат во однос на тоа дали некој пациент понатаму ќе треба да оди на и поинвазивни техники за проценка дали треба да се прави корекција на аневризмата. Оно што ви е прашањето, претпоставуваме кога би се одлучиле некој пациент кој што има аневризма на аорта да иде на операција. Званичната бројка на најчест диаметар кој што треба да се следи и да се препрати на хируршка корекција е од 50 мм нагоре. Границата се движи од 50 до 55, зависно од големината, висината на пациентот, самата форма и други пропратни бројки кои што не интересираат. Така да во бројката која што ви опишале дека имате 44 мм ширина на аортна на излезиштето на аортата, бара да повторно ехо, бара тест на оптеретување да направите, да се провери дали тоа што имате болка има и коронарна болест и проверката на други можни причини за појава на потешкотите што ги имате. Така. Ќе го вклучиме следниот гледач и ќе го поздравиме секако. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до докторот. Сакам да ве прашам, јас имам тахикардија од 9 годишна возраст, значи сум 44 сега. Имам Дали ќе може, се извинувам, дали ќе може да повторите да бидете малку појасни и погласни, бидејќи многу слабо ве слушаме? Значи јас имам тахикардија од 9 годишна возраст. Така? Сега сум 44. Така. Значи имам напади од 200 од кутаи и морам, значи хитно ме носат на болница, примав изоптин седеланит веносно, сега ми ударон ми главата. Значи, кога ќе имам напади, а нападите ми се на секој 3 месеци. Пак сега, можностите за електрофизиолошко исследување, инвазивна кардиологија во која што ќе се одреди каков тип на аритмија добивате, односно тахикардија и евентуално да се изврши интервенција со аблација, односно прекинување на патот кој што доведува до тахикардија, треба да го искористите. Така да треба да се пријавите за консултативен преглед, да донесете електрокардиограмите што ви се случува при тахикардијата, тоа што го имате, и да видиме дали е возможно да се изврши интервенција, односно аблација, прекин на патот кој што доведува до појава на тахикардија. Така да, кога сакате, повелете во Аџи Бадем Систина на консултација со документ во кој што ќе имате електрокардиограм за време на тахикардијата, пред да ви дадат терапија, пред да ви дадат било каков лек, за да знаеме каков тип на аритмија добивате и како да продолжите понатаму со лекувањето. Сигурно дека медикаментозниот третман е обврска во моментот, додека не направите интервенција.
Она што е добро кај овие типови на интервенции, може да бидете и трајно излекувани, да повеќе не морате да пиете лекарства за тој тип на проблем. Супер, одлично, убава вест. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Видите сега, поздрав до вас и до водителката. Имам правено холтер на ЕКГ на срцето 24 часовно. Така? А резултатот ми е синус ритам во тек на мониторирањето со распон на фреквенција од 42 до 113 минути. Средна срцева фреквенција од 60 минута, ретки, поединични, стрес и без проширен КРС еднакво на 150 МС. Да ми дајете објаснување што значи тоа? Прво, во однос на оно што ми го прочитавте еден нормален холтер наот, ако сте возрастна особа, вашата фреквенција која што е просечно 60 и очекувана, екстрасистолите се нешто што сите ги имаме во текот на денот, некој повеќе, некој помалце, така да она што го прочитавте како наот, прочитавте уреден запис. Кој што не би требало да ствара никаква паника кај гледачот, така е. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, убав среќен ден вам и на вашиот гостин. Вака едно прашање. Зошто ја кога ќе се качувам нагоре, живеам на 4-ти спрат, се заморувам и не можам воздух да се земам. А притисокот ми е 100 со 150. И што одошто е тој узрок да ми објасни вашиот? Рековте дека имате хипертензија која што морате да ја лечите, тоа е едниот дел, а вториот дел тоа што не можете да се качите по скалите, значи дека немате доволно кондиција. Тоа е првиот проблем кој што најчесто го имаат пациентите. И втора работа е треба да си се јавите кај матичниот доктор и лекарите кои што може да ви помогнат, да си направите превентивен преглед. Во кардиологијата постои еден тест на оптеретување, тоа е исто како да се качувате по скали. Во меѓувреме се слика вашето срце на ЕКГ, гледаме како се храни, како работи за време на тој тестот и знаеме дали тоа што ве мачи е само тоа што немате доволно кондиција или се работи сепак за некоја кардиоваскуларна проблематика која понатаму ќе треба да се доиследува. Така да кај пациентите кои што не може да издржат одреден физички напор, секогаш параме проверка која што би била целосен кардиолошки преглед во кој што ќе се провери ехокардиографски, ќе се проверат крвните садови со проверка на циркулација во каротидни крвни садови и би правеле тест на оптеретување во кој што ќе провериме дали тоа што не можете да се движите соодветствува со коронарна болест или кардиоваскуларно друго заболување кое што ви прави да не можете да се движите. Така. Добар ден и за следниот гледач кој ќе го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден, докторе. Добар ден. Повелете во програма сте, повелете. Се извинувам за едно прашање. Вие, доктор Ковачевич, ја опериравте мајка ми и сменивте песмейкер 2005 година. Така. Добро. А она сега, пошто има коксартроза диагноза, не била доста време на проверка на песмейкерот. Не може да оди. Техничките контроли на пациентите за жал се возможни само во медицинските центри. Што понатаму како да реагираме, Значи, како може техничките да се контроли, проверките на апаратите се врши со помош на одредена апаратура која што е возможно во медицинските центри. Не е возможно надвор од болничките установи. Она што би можеле да направите во домашни услови, нели матичниот доктор прави ЕКГ, ако ЕКГ-то има некаква промена, хитно ве транспортираат до соодветна медицинска установа за понатаму третман. 2005, сега сме 2016, зависно од типот на апаратот кој што е вграден во вашата мајка, апаратот може би има се уште батерија и може се уште да трае, меѓутоа мора да се провери. Тоа е, значи, треба да направите сепак напор да стигнете до некоја од болниците каде што ќе можете да извршите техничка контрола. Во секој момент можете во аџиба ден да се пријавите и да ви се изврши таа услуга, односно да се провери генераторот и време траењето на батеријата која што е вградена кај вашата мајка. Така. Добар ден за следниот гледач. Имаме актуелна тема. Денот ни е таков, отстапуваме секако повеќе простор за, рековме, превенцијата е најбитна и ваков тип на емисии делуваат навистина превентивно. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до емисијата.
Вака, едно прашање до докторот. Значи, јас сум правила и стрес тест, и ехо, и холтер, и така по наодите е све добро, а имам премногу тахикардија. Еве сега од самата помисла дека сакам да се јавам и да исконтактирам со докторот, и јас више добивам тахикардија и као некоја возбуда. Ај тоа ќе го препишаме на тримата дека се увате на во емисија во живо, но остатокот нели не би требало да се случи. Да, па тоа е во секојдневниот живот, да речеме. Еви наутро се будам и со самата помисла како денот денеска јас директно добивам тахикардија, значи. Пак уште еднаш кажа, значи непотребната забрзана срцева работа е една многу честа диагноза која што во принципи не ја ни лечиме. Меѓутоа, за да ја докажеме, потребно е да во неколку наврати носите ЕКГ холтери. Можеби на првиот резултат ќе се регистрира дека се работи сепак само за непотребно забрзана срцева работа, и таа е последица најчесто на нашиот симпатикус, односно нашиот адреналин кој што си го лачиме во моментот, малце поодбурно реагираме и не представува болест која што треба да ја третираме и да ја лекуваме. Се разбира, се бараат други причини, болест на тироидната жлезда, се бараат неуролошки заболувања кои што може да бидат причина за таков проблем. Оној дел кој што велите дека кардиоваскуларно сте проверени и се во ред, би ве замолил каде што ќе можете да направите еден холтер, на него да се регистрира типот на тахикардијата. Според тоа, понатаму се водиме како ќе биде третманот и лекувањето. Доколку се работи само за непотребно забрзана срцева работа, лековите во принцип и не се често користат. Сепак се работи повеќе како да имате поубав совети за превенција, може. Да, поубав и посреќен живот во моментот. Промена да не на се начин. плашите толку од сето тоа што е околу вас. Така. Ќе вклучиме и следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Пред известно време правив ехо доплер на каротидни артерии. Панадот ми е следен. Дифузна атероматта, торпозни крвни садови со робусни класификати. Плаки во обата булбуса, на задниот зид во обата булбуса. Поизразена лево, десно без хемодинамичка значајност, лево стеноз околу 50%. Струните брзини и корелирираат со надот во Може само веднаш да ве прекинам, бидејќи тоа што требаше да го прочитате, го прочитавте. Постои едно правило во светот, кое што и ние како кардиолози го почитуваме, пациент на кој што ќе се види атеросклероза на каротидните артерии, веднаш понатаму му се препорачува рентгенско иследување. Односно, треба да се направи рентген каротидографија, во која што со помош на контраст ќе се оцени и процени стенозата што веќе ви е диагностицирана, колкава е со друга техника. После проценката со компјутерската томографија се одлучува како ќе продолжи лекувањето. Дали има потреба да се прави интервенција и операција, се одлучува според компјутерскиот наод. Она што на наодот веќе го имате, обврзно е да користите превентивна терапија за намалување на нивото на маснотие во крвта. Тоа е она што иде со медикаментозен третман. А другиот дел треба да се организирате сликање, компјутерско и со тој наод да се одлучи како понатаму ќе ја третирате каротидата која што има промени. Така. Ќе вклучиме и следниот гледач и ќе го поздравиме. Добар ден. Добар ден. До докторот и до вас. Сакам да прашам. Јас сум професионален војник и имаме нели физички проверки. За време на проверките некаде притисокот ми се качува 150, 160 некаде. Едноставно како некој возбуда, пример. Редовен притисок ми... Ќе ве замолам само малку, ќе ве замолам ако може појасно и погласно, многу слабо ве слушаме тука во студио. Телевизорот малку да се огалачи. Да, и тебе приемникот треба да го намалите, предпоставувам дека колегата Тонец ве известил, нели, пред да се вклучите во емисијата. Повелете, ајде, ве слушаме одлично. Придржувајте се до препораките кои што ви ги даваат моите колеги, ве замолувам. Повелете. Професионален војник сум. Имаме проверки и често пати, пример, ми се случува за време на проверките притисокот да ми се качи 150, 160, некаде со 100. Едноставно како некој возбуда, пример, дека морам нешто да ги поминам, некаква, пример, сум способен.
Малце само да ви помогнам, нели? Она што е бел мантил и проверка за покачување на крвен притисок кога ќе отидете на преглед е многу честа појава, не сте единствени. Сепак ако работите каде што се барава зголемен физички напор, треба да направите и попрецизни исследувања во кои што ќе се провери кардиолошката и бубрежната функција, дали е се во ред заради наглото скокнување на притисок, кое што може да се случи и при потреба од поголем физички напор. Така да, во принцип, најчесто не ги лекуваме пациентите кои што имаат проблем на бел мантил, односно покачување на крвниот притисок при преглед, меѓутоа дека треба да се направи, да се носи 24-часовен холтер за мерење на притисок, да се направи доплерна циркулација на бубрезите, да се проверат надбубрежни звезди, да се направи ехо на срце и сето тоа, за да можете службената дејност да си обавувате. Да, и за да го ги смалите отстраним ризикот. Така, сомневањата во поглед на проблемот. заболувањата, така. Добар ден. Добар ден. Ве поздравувам докторот и вас и да прашам, ја кога одам 50 метра, дишам како мислиш да сум трчала на некоја, како да кажем, едно време што трчевме за Титовата штафета. Добро. И толку дишам, како, после па продолжувам, па истата песна. И не знам што да правам. На која возраста? Болесник, 25 години на срце сум болесна. Оно што во моментот го пријавувате дека при мал напор ви се јавува одредена симптоматологија, треба да се јавите кај кардиолозите да ви ја проценат здравствената состојба и да извршат корекција во терапијата што ја примате, односно да се види дали има потреба нешто понатаму да се прави како исследување. Сепак брзото замарање при мали физички активности бара кардиолошка консултација и проверка кај кардиолог кој што ќе одлучи за понатамошниот третман каков ќе биде. Така. Ќе вклучиме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Го поздравувам докторот и вас се поздравувам. И денес е ден на срцето, светски ден на срцето. Пожелувам да има што помалку срцеви заболувања во светот. За жал статистиката покажува поинаку, сите тоа го посакуваме, така е. Така, со оглед дека многу е стресно времето, ништо чудно луѓето да се толку, значи, да имаат, да страдаат од срчеви болести. Така е. Кажам за мојот случај, некој јаготка Томовска од Куманово се јавува. Така. И јас, кога бев помлада, значи имав, ми беше констатирано дека едноставно срцето као да ми престанува, па продолжува да работи. Значи, кога ќе дојде во ситуација да имам, значи, некое друштво кое не ги познавам луѓето, така, едноставно ми се качуваше како притисокот, поцрвенува во лицето и добивав мигрена, значи страшна мигрена, која што ме држеше по 2 дена, викави брза помош, ми даваа лекарства и така натаму. Значи, сакам да го прашам лекар, од тогаш, значи има можеби 20 години од како ми е констатирано тоа, не сум отишла на лекар. Значи, едноставно, како сама да се лекувам, преку медитација, учење на јазици, пишување поезија, така еден смирен живот, значи, и се концентрирам на други работи, не размислувам на срцето, едноставно внимавам нормално и на одмори се. Во овој случај, сакам да го замолам лекарот, докторот, да ми објасни, имам на сестра Керка, која е бремена со 2 близначиња, женски, во 8 месец сега влезе, на едното му е констатирано АСД, ВСД. Таа се наоѓа сега на клиника, значи во Скопје, и ја интересира, значи мене ме интересира да прашам, да ја пренесам, што е тоа, дали е тоа опасно, дали се лекува, значи кога може да се... Вака сега, во однос на она што го кажувате и она што прашувате, сепак би оставил за дијагнозата да разговараат со докторот што ги води, бидејќи ми изборите за неродените деца, колку што ве разбрав. Така да структурата и градбата на срцето на неродените бебиња ќе мора да разговараат со стручното лице кое што ги води во клиниката каде што се во моментот. Дали има нешто потреба да се прави и така натаму, сепак ќе мораат со докторот, педијатар, гинеколог, акушер, во кој што се нели во групата на доктори кои што работат со пациент, значи со мајката на неродените деца сега, да видите дали и што понатаму треба да се прави. Сепак за овој проблем ќе мора да разговарат директно со лицата кои што се инволвирани. Не би можел да ви помогнам вака. Така, да.
Ќе продолжиме понатаму, ако пред малку ве прашав за диагностичките постапки, ни објаснивте убаво, детално и секако и на гледачите во поглед на прашањата. И сакам да позборувам малку третминот лекувањето. Лекувањето е секогаш зависно од болеста што има пациентот, она нели што денеска најмногу ги интересира е коронарната болест. Коронарната болест има лекување со помош на медикаменти и интервентни процедури. Интервенциите кои што најчесто завршуваат веќе сегде во светот со стентирање и отварање на крвните садови со помош на тие чудни девајси стентови и одреден број на пациенти кои што за жал напреднатата болест ги остава во рацете на кардиохирурзите за кардиоваскуларен бајпас и така натаму. Она што е најчесто размислуваме е како да ја спречиме атеросклерозата. Даваме лекови кои што се статини, кои што ја намалуваат нивото на масноти и кои што го успоруваат процесот на атеросклероза. Даваме лекови кои што го регулираат крвниот притисок. Даваме лекови кои што ја намалуваат коагулацијата, односно агрегацијата на тромбоцитите, значи различни типови на пристапи во однос на коронарната болест. Како главен убиец. Да, за жал, смртноста се уште висока сегде во светот, се уште се работи за најголем број на ненадејна срцева смрт која што е настаната при тие акутни инфаркти и акутни коронарни болести. Превенцијата еднашка годишно да се видите со вашиот матичен доктор и да ве прати на интернистички преглед во кој што би направиле кардиолошка консултација, евентуално тест на оптеретување. Не е лошо за сите активни луѓе да се прави и да го имаме како цел во нашиот живот. Званично нели мораме да одиме на преглед заради работниот однос, така да може да го искористиме и за целосен преглед, освен за службен преглед. Така, па и многу работни организации навистина прават пакети со детални прегледи, вклучувајќи детален кардиолошки преглед на своите вработени, што за среќа детектирано е многу порано. Ќе доведе до детекција на одредени проблеми пред да се случат компликациите. Така. Ќе го вклучиме следниот гледач кој го имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до емисијата, до гостинот. Имам прашање. Повелете. Имам проширени вени. Имам испитано доплез на долни екстремитети во граници на нормала. Немам притисок. Можам многу да пешачам поравно. Пред сите, ако пешачиме друштво да речиме, но по скали ми е многу тешко. Мислам, срцето ќе ми искочи. Значи, од први спред до трети, мене ми е многу тешко. Од трети натака морам паузи. Ме интересира. Она што би правеле во моментот, велите дека имате проширени вени, варикозните вени се состојба во која што крвта која што треба да се врати од телото према срцето малце поспоро патува. Некогаш се случува да таму се создаваат микротромби, тромбози и така натаму. Тоа треба да се проверите дали во тој правец сте се во ред. Дали некогаш сте имале некаков таков настан, треба да направите кардиолошки преглед со ехокардиографија, треба да се направи проверка на пулмолошкиот статус. Значи се тоа некои ситуации кај варикозни вени во кои што бараме да не случајно сте имале некогаш емболични компликации од варикозитетите. Прашањето повторно на брзо замарање исто важи. Значи, ако идете поравно и се движите поравно, не значи дека ќе можете по скали да се качувате. Значи, секој тип на напор бара припрема. Некои луѓе кои што може да пешачат, значи имате веќе и спортисти кои што имаат брзо одење. Тие не може да трчаат исто како што брзо одат, бидејќи имаат специјален тренинг за брзото одење. Така да тоа исто важи и за вас. Значи, одењето по скали, качувањето, одењето на нагорнини би ви помогнало да ја подобрите кондицијата за качувањето по скали. Американците велат, ако во зградата не живеете на 100-тиот спрат, одете пешки. Така е. Ќе вклучиме следниот гледач кој го имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до докторот и нормално и водителката. Јас имам едно прашање за докторот. Сакам да знам, имам притисок, 5-16 години и го регулирам со ЕНАП, 2 пати во денот по 10 милиграма, со како се викаше за смирување диазепам и конкорот со вале од 5 милиграма. Така да немам проблеми, за сега иде добро. Сега, овие 2 месеца ми се појави шекер.
некаде до 10. Е, како се викаат, не знам. И ми варира, танцува. Пијам лекови, оди од 7 до 10, па се враќа назад, па 8-ца, 9-ка и така ми оди. Дали, сакав да прашам, дали шеќерот се појави од лековите што ги пијам за притисакот? Така. И ме боли кичма, али за кичмата не употребувам лекови. Употребувам гелови и тие работи, пошто желудникот не ми е баш во ред, така да избегавам лекови и тоа. Сега, тоа ми беше прашањето. Дали од сето ова што го кажав, може овај шеќерот да ми се покачи? Македонија е ендемско подрачје за шеќерна болест. Имаме многу лош генетски материјал во кој што шансите и ризикот во животот да добиеме шеќер се многу високи, бидејќи е таква нашата генетика. Проблемот на исхраната, недвижењето, злоупотребата на шеќерот, за жал доведува до појава на шеќерна болест. Користењето на антихипертензивните лекови кои што ги спомнавте не се причина за појава на шеќерна болест. Така да во тоа што го кажавте и шеќерот што сега ви се појавил, за жал е недостаток на функција на друг орган, а тоа е една жлезда која што се наоѓа во стомакот, панкреасна, кои што одредени клетки забораваат инсулин да лачат. Така да на друго ниво е проблемот и не е поврзан многу со антихипертензивна терапија. Така. Ќе вклучиме следниот гледач. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете. Поздрав до емисијата и до доктор. Поздрав до вас, повелете. Ме интересира оперистан сурцу од 4-20 пред доктор Жан Митрев. Така. Кај Жан Митрев тука ми направија снимка, едниот 20 пас ми беше запуштен. После бев исто на корнеографија и вториот 20 пас ми е запуштен. И сега ме препорачуваат уште еднаш додам на корнеографија, исплаше бидејќи дека да не одам повторно пак на операција. Ме интересира докторот дали случајно, бидејќи првиот 20 пас што ми беше запуштен, покуша со корнеографија да ми се отпуши вената. Немаше шанс. А иначе сум диабетичар, со инсулинска терапија, со ХОП. Доколку ги имате документите во CD верзија за тоа што ви се случува, повелете во Аџибаден Систина колегите што работат интервентна кардиологија и стентирање на крвните садови, ќе може да ви објаснат дали е возможно да се проба со стентирање и отварање на лезиите кои што сега ги имате како проблем, или доколку е потребно сепак ќе морате да одите на реоперација, тука не би можел да ви одговорам дека не се видат документите. Така да повелете кога сакате со документите што ви е направено и што е интервенирано, да се изврши проценка дали може понатаму нешто да се прави во смисол на интервентна кардиологија. Така. Ќе го вклучиме последниот гледач кој ќе го чуеме во емисијата. Добар ден. Докторот, јас имам 56 години, имам покачен притисок од 30 години од стресни ситуации. Го регулирам притисокот, сега и мене се појави шеќерот, пак на стресни ситуации, пак стресови. Разбравте? За шеќерната болест. Да, добро. Да. Кога имам мирен живот, кога сум сама или весела, ја ништо не ме боли. Кога имам стрес, имам проблеми со мажот. Кога имам стресни ситуации, тоа се ме боли. Тука слабо ве слушаме, ќе ве замолам ако може малку да успорите да бидете погласни и појасни. Доколку ме прашувате за шеќерната болест. Шеќерот во крвта варира со тоа колку храна ќе земете и колку лекови ви даваат. По секоја ситуација во која што ќе бидете во стрес, дали се работи за надворешен, дали се работи за настинка, дали се заработи за некоја повреда, шеќерот нормално ќе се покачи и неговата вредност ќе варира. Шеќерот е зависен, секогаш зависи од количината на храна која ќе внесете и од
типот на шеќерна болест што ја имате, односно дали се работи за инсулин недостаток, дали се работи за инсулинска резистенција, тоа ќе треба да се јавите кај колегите од ендокринолошките институции да ви помогнат за подобро регулирање на шеќерната болест. Основното мото е добро регулирање на крвниот притисок, добро регулирање на шеќерната болест, добро регулирање на липидниот статус, за да го смалите ризикот од појава на кардиоваскуларна компликација. Компликација, така. Доктор Ковачевиќ, конкретно овој разговор би сакала да ставиме и акцент на мерките на превенција кои што треба да се превземат. Што ќе не Она што би сакале, нели, сите, и јас истото го правам секој ден, 1 час во текот на денот, наоѓам време да се движам во градот, дали ќе биде тоа поред кејот на реката Вардар, дали ќе биде тоа во градскиот парк, дали ќе биде према парк Шумата водно, значи 1 час во текот на денот, би требало сите да најдеме време за нас. Така е. Пишачењето е најголемата превентивна мерка која што ќе ја направиме за добро на нашето срце. Ви благодарам многу за гостувањето, за советите кои што ги дадовте во емисијата и се надевам дека со овој разговор придонесовме да нашите гледачи барем еднаш во годината, доколку не детектираат одреден проблем, направат кардиолошки преглед. Благодарам и на вас за поканата. И вам уште еднаш. Ние ќе продолжиме понатаму со прилог за најава на темата за која што ќе зборуваме и во утрешното издание на Алфа Ординација. Што е невралгија? Болест при која се појавуваат болка во областа на некој нерв или на одделни негови гранки. Веројатно секој втор човек во својот живот барем еднаш имал симптоми на болести како што е невралгијата. Оваа состојба е предизвикана од компресија на нервите кои се протегаат по секој рап и се манифестира интензивна болка, а поинтензивно при дишење и смеење, движење и кашлање. Причините за појава на овие состојби се виткање и повреди на рбетот, хипотермија на грбот и градите или на целото тело, како и подолг престој во принудна седечка положба, необична физичка активност. За да се надмине ваквата состојба се препорачува одмор во кревет и намалена физичка активност. Исто така, добро е градите да бидат завиткани со волнена шамија. Волната има затоплувачки ефекти, а подобрува циркулацијата на крвта во областа на локализацијата на болката, го намалува отокот и болката. Се препорачуваат и разни гелови и масти кои може да ја ублажат болката, но ако во рок од 2 до 3 дена болката продолжува, па дури е и зајакната, потребен е по инаков третман. Така, слушнавте темата за која што ќе зборуваме во утрешното издание на Алфа Ординација. Темата за која што ќе се зборува во денешното издание на Збор по збор имавте можност да ја видите на екраните. Се работи за свадбените обичаи, дали токму без нив е само едно обично одење во ресторан или во кафејана. Очекувам интересни одговори, креативни одговори од ваша страна како и секогаш, а тука секако ќе се одјавам, ќе ви заблагодарам за вниманието со кое што го следавте и денешното издание на Алфа Ординација. Довидување, останете во добро здравје.